Значи, што туку го остваривте вашето право на глас, кои се вашите очекувања и што имате, дали имате некоја порака? Како прво, моите очекувања секогаш кога има избори се за да биде исполнето тоа што е најважно, демократијата. Тоа е многу важно. Луѓето да се чувствуваат слободни, за да го изразуваат својата поддршка за кандидатот, за тој за кој тие мислат дека треба да гласат. Мислам дека денеска таква атмосфера има. Секогаш во ова гласачко место во Ливада, секогаш таа атмосфера постоела и ќе постои. Ако ме прашувате во поглед кои се моите очекувања, кој ќе победи и така натаму, нормално дека ќе победи кандидатот за кој ние стоиме како политичка партија. И се надевам дека све ќе биде мирно и ќе се прифатат резултатите. Хвала. Фалимдерит. Фалимдерит.